Маја Сокач е една од трите звезди на колото во Лигата на шампионите. Вардар јуниор не успеа да стигне до полуфиналето на Челиндж купот. Ларвик ни е противник во четвртфиналето на Лигата на шампионите. Страхиња Милич е најдобар голман во 13-тото коло во Лигата на шампионите. Извеште и вести, резултати, победи, гости. Се за Вардар. Во Вардар ТВ. Добре дојдовте во најновото издание. Јас сум Ирена и еве што ќе гледате денес. Во ова емисија ќе ги проследиме извештаите од настапите на ракометарките и ракометарите во Лигата на шампионите против Савехов и Пик Сегет, како и од надпреварот на фудбалскиот клуб Вардар против Хоризонт Турново. А гости во студиото се Маја Трпковска и Марија Прленда. Започнува Вардар ТВ. Нашата екипа ја продолжи победничката серија на гостувањето во Шведска, совладувајќи го Савехов со 29-26 во последниот надпревар од главната фаза во ЕХФ Лигата на шампионите. Вардар го победи Савехов со одлична игра во второто полувреме, кога целосно го контролиравме резултатот и случувањата на теренот. Всушност, победничкиот залет нашите девојки го фатија некаде од 25-та минута во првото полувреме, до кога Савехов беше во постојано водство, најмногу со 10-4 во 16-та минута. Сепак, нашите девојки почнаа да играат како што знаат и во преостанатите 14 минути од полувремето постигнаа дури 10 гола. Најважни беа четирите едно по друго од 27-та минута до 30-та за изедначување на 14-14, резултат со кој екипите заминаа во совлекувалните. Серијата од 27-та минута продолжи и до 5-0 на стартот и од второто полувреме, кога Савехов имаше сили за уште 10 минути да биде рамноправен. Вардар водеше со 1-2 разлика, се додека не направи серија од 3-0. Во 42-та минута и дојде до највисоки 23-19. Од тогаш до крајот нашата предност беше недостижна и покрај тоа што во 57-та минута Савехов дојде на 25-27. Главен играч на Вардар во овие минути беше Ина Суслина, која го заврши надпреварот со 11 одбрани, од нив 8 во вториот дел, вклучувајќи и 2 седмерци. По ситуација кога бековите доста промашуваа во првото полувреме, најефикасна беше Маја Сокач со 7 погодаци. Марија Прленда и Маја Трпковска од женскиот ракометен клуб Вардар јуниор, гостин во Вардар ТВ. Здраво, девојки. Здраво. Прв пат сте во Вардар ТВ. Да. Така, супер си правевме муавет предходно. Ми спомнавте дека сте нераздвојни другарки. Да. Значи, не сте само колешки во Вардар јуниор, туку и приватно се дружите. Да. Се вида таа енергија меѓу вас. Реално да видам. 9 години сте заедно. Ајде маце да спомнеме за почетоците ваши. Кога почнавте да тренирате ракомет и зошто баш ракомет? Која прва? Јас. Ајде. Ајде Марија. Па пробав повеќе спортови, фудбал прво. Затоа што е од спортска фамилија. Да, татко има ми фудбалер, корени да. Спортски, така? Па кошарка. И на крај на 9 години ракомет и тоа е тоа. Ама како тоа во училиштето? Виде, имаше некоја екипа или... плакат, ракометна школа Кастратовеч. И ајде да пробам и супер ми одеш. Значи, почетоците кај Индира? Индира. Задоволна? И кај Зоран. Задоволна? Премногу. Премногу, да. Ајде, Маја. Јас идев на игрорна, 8 години. Имав 8 години одеше на игрорна? 8 години на игрорна. Не ми дозволуваа моите на ракомет. А ти си тренирала игрорна? Да. Не ми дозволуваа мојата да се запишам на ракомет порано и на 14 години еден ден избегав од дома и си отидов сама си се запишав на ракомет.
во ракометната, ракометниот школа Кастратович. Исто време, значи, да. Истата школа. И таму ги имав почетоците. Значи, почнав по 14 години на ракомет. Малце касно, да, може би, да. Релативно касно да. Си почнала да тренираш, што значи дека да не ги обезхрабруваме оние кои што да. Веќе наполниле 12, 13, 14 години, дека може да почнат и еве играш веќе во Вардар јуниор, која што е втора по силина, да кажеме, во Македонија. Так. Може слободно така, нели, да кажеме. Да. Одлично. Значи, ај малце да се задржиме за играорна. Баш, мислам, интересна ти е стварно приказната, бидејќи од играорна, зошто така најнаш прекина? И од играорна, спорт. Сигурно спортот ти бил во срце, во душа. Ми беше во душа уште од мали години, ама ете, моите не ми дозволува, не знам зашто. И другарка имав од мало, што тренираше ракомет, и со нејзе. Така се одлучив. Со нејзе отидов заедно и со нејзе се запишав и така. И на самиот старт се видел оној талент спортски кај тебе? Или со многу работа? Дури мислам дека од игрорната имав координацијата што за мене почеток. Моторика, да. Координација, движење, да. Предпоставувам дека иако може би немаат врска едно со друго, меѓутоа имала некаква си основа. Да. И може би за тоа од 14 години па толку многу и си напредувала, предпоставувам дека. Так. Други спортови кои што ви се вака омилени, освен ракометот? Мене тенис. Тенис? Да. Играш и или гледаш? Гледам. Сум сакала и тоа, ама... Така, по колективна игра. Футбол. Футбол. Да, ти уште пратиш? Пратам, да. Играм. И играш? Да. Интересно. Да. Кога наоѓаш време да играш по и футбол? Условно време. Да, да, да. А ти се приклучува и Маја? Понекогаш, да. Понекогаш, да. На тренинзи играме заедно. Заедно, не на делот. Така? Да. Цело време се заедно. Одлично, добро. Играте во Вардар јуниор. Вардар јуниор во моментот во Македонската лига е на прво место, така. Според оној начин на надпреварување како што е од РФМ. Поставувам дека, нели? Меѓутоа, оно што интересно е за Вардар јуниор, што за прв пат стигна до четвртфинале во Челендж купот. Огромен успех за вас, девојки, историски успех, така. Успеавте неколку силни во таа конкуренција екипи да победите. Так. Е, несречно беше оној пораз пред неколку дена во Украина. За поразот прво ќе зборуваме. Сакате да се навратиме вака наназад, па после на она да дојдеме кое што ве вивна. Обратно. Обратно? Обратно. Ајде. Ајде, еве ќе те послушам, може обратно. Приказнава, како започна? Игравме прво со Лондон. Енджелс, играм... така? Да, Енджелс. Имавме два одлични надпревари. И у игра, и во одбрана, и напад, и све. После тоа на следната ждрепка ни се падна Војводина. Со Војводина и двата надпревари ги игравме исто на домашен терен. И тие два надпревари ни одеа од рака. Значи, едноставно, како сплотен едни со други. Тимска да, игра. Тимска игра. Да, како сте се договарали. И све идеше како по програмата на тренерот, како што се договаравме и на тренинзи, и пред надпреварите. Значи, све одеше. Ги поминавме и нив, потоа ни се падна Карпати од Ужгород. Така. Првата утакмица требаше да се игра тука, ја игравме. Три гола. Три гола разлика, победите, да, победивме така, за нас беше. Имаше грешки на таа утакмица на домашниот терен, а го гледавме и целото кога заврши утакмицата, за да не се повторат грешките што ги правевме на домашен терен, да не ги повториме на гостински. Но таму кога отидовме беше, не знам, кога не бевме таа екипа. Само што лош ден. Така? Лош ден. Лош ден, да, постои, меѓутоа, дали може би ке вас имаше некаква си трема, може би сте размислували дека сте чекор за следната фаза да ја поминете. Бидејќи тука победивте, не дека сте изгубили тука, па сте очекували пораз таму. Предходно, спомна дека го гледавте над преварот, видовте каде е нивната најголема слабост. Так. И што ве советуваа тренерите Симе и Александар? Значи, они разговара со секој играч поединечно. Значи, не ја укажуваа на грешките што ги правевме во одбрана, што ги правевме во напад. И разговараме дека тие не треба да ги правиме, дека тие треба да ги подобриме и да бидеме појаки со тоа што е наша најголема, најдобра страна. Таму кога отидовме, дали изгоревме од желба за да ги поминеме. Да, преголема желба за да стигнеме у полуфинале, па и у финале. И од преголема желба никогаш све трага наопако.
Да, се случува тоа, тоа е искуство плюс за понатаму, што не значи дека веќе застанете тука и дека, тоа е веќе завршена приказна. Марија, кажи ми, дали условите таму на надпреварот беа идеални, како што ние им понудивме тука, нели, или имаше нешто што не беше како одличен услов од и предвидено? Играва во балон. И не знам, премногу публика, само грејење имаше пуштено и почна подат да кондензира, влага се створи, немавме услови за игра, 15 минути. Тоа беа последните 15 минути, ама тоа е се. Добро, а тоа е дозволено од ЕХА е во такви услови да се игра? Не ја проверуваат предходно салата и, условите за игра, бидејќи се работи за челендж куп, мислам, не е никоја аматерска лига. Не знам. Им прогледале ни с прсти, може би, овој пат. На почетокот, кога почнаме, беа добри условите. Но дали дека салата беше топла, а подот беше ладен. А ти се навикнати, изгледа на таков начин, на тие услови да играат. И предпоставам дека тоа било и една од причините за поразот во Украина. Толку за поразот, може? Да, може, да. Може за успесите. Само сме сретни што прва година сме во челендж купот и што стигнавме до четврт финал. Да. Ќе зборуваме за успесите, ама може да видиме прво вести, она што се случуваше во однос на Вардарци минатата недела и потоа повторно се враќам со овие млади дами ракометарки во Вардар ТВ. Вардар одигра извореден надпревар на гостувањето кај ПИК Сегет, триумфирајки со 31-29, со што си ги изголеми шансите за повисоко место на табелата. Во пеколна атмосфера и со мотивиран противник, ракометарите на Вардар покажаа карактер и неспорен квалитет со кој освоја два многу важни бода во групната фаза од ЕХФ Лигата на шампионите. Пресудно беше второто полувреме и Страхиња Милич, кој се издвои како наш јунак на овој надпревар. ПИК Сегет имаше 14-13 по првите 30 минути. Но потоа нашиот Джамбо настапи на сцена со неколку одбранети зицери, па Вардар направија серија од 4-0 и победа со 17-13. По изедначениот прв дел и оваа предност изгледаше како голема придобивка, но ова било само почеток. Вардар продолжи да го гази ПИК Сегет, па по 10 минути во вториот дел имаше 20-16, а највисоката разлика беше изразена со 6 гола, 25-19 во 48-та минута. Имавме 5 позитива се до 57-та минута, кога водевме со 30-25, а во последните 3 минути малку падна концентрацијата, па ПИК Сегет се утеши со помал пораз. По петте победи поред во челендж купот, нашата втора екипа Вардар Јуниор го доживеа првиот пораз. На гостувањето во Украина кај Карпати, доматинките се радуваа на победа од 28-17, со која се пласираа во полуфиналето на овој куп. За нашата млада екипа ова беше големо искуство, со дури 6 одиграни надпревари веќе во втората сезона од Еврокуповите. Уште по првото полувреме на средбата во Украина, Карпати имаа предност од 14-8, со што веќе анулираа предноста од Скопје, каде ние победивме со 22-19. Домашниот голман Ирина Јаблонска имаше 29 одбрани, од што 14 во вториот дел, и таа беше клучот на триумфот на Карпати. Најдобриот стрелец во победата на Вардар на гости кај Савехов, Маја Сокач, си доби признание за својата одлична партија. Нашата Маја беше прогласена за една од ракометарките, кој го одбележаа колото и на неа беше посветена дел од рубриката «Три звезди» на ЕХФ ТВ. Сокач постигна 7 гола, беше прв стрелец на мечот, а незината рака беше мирна како од линијата за 7 метри, така и од стресните контранапади. Покрај неа, како најкорисни ракометарки на колото беа прогласени Тине Станге од Ларвик и Нереа Пена од Ференцварош. Норвешки Ларвик ќе му биде противник на Вардар во четвртфиналето од Лигата на шампионите. Првиот меч се игра во првиот викенд во април во Скопје, а реваншот во Норвешка една недела подоцна.
До сега во Лигата на шампионите Вардар и Ларвик играа два пати во сезоната 2013-2014. Тогаш во Скопје беше нерешено 27-27, а на гостински терен победивме ние со 31-29. Големата победа на Вардар на гостувањето кај ПИК Сегет не можеше да помине без индивидуално признание за најзаслужниот – голманот Страхиња Милич. Милич е прогласен за најдобар голман на колото, благодарение на извонредното второ полувреме на гостувањето кај ПИК Сегет. Тој имаше 13 одбрани, од нив 10 во вториот дел и беше клучниот фактор за Вардар да се одлепи и конечно да победи. Згора на тоа беше дел и од уште еден избор на најдобрите, како втора најдобра одбрана оваа недела во Лигата на шампионите. Нашиот клуб му се реваншираше на Хоризонт Турново за единствениот пораз во првата лига сезонава, па Вардарци во рамките на 20-тото коло на стадионот Кукуш славеа победа со 1-0 за да ја задржат предноста од 5 бода на табелата. Ерменетот Хамбар Джумјан беше нашиот клуч за победата, откако тој со глава по корнерот во 52-та минута ја погоди противничката мрежа и го најави триумфот втор за нашиот клуб на стартот на пролетниот дел од сезоната. По почетните 20-тина минути кои минаа без поголеми возбудувања, бразилскиот интернационалец Фелипе прв се закани на мечот. Се обиде со удар од далечина да го доведе Вардар во водство, меѓутоа топката отиде преку голот на домаќините во 27-та минута. 10 минути подоцна со удар од околу 16 метри се обиде и Блажевски, но неговиот шут исто така заврши над пречката од голот на домашниот чувар Игески. Иако до крајот на првото полувреме нашите фудбалери наметна уште пожестока иницијатива, почетниот резултат остана непроменет. Сепак, на стартот од второто полувреме, Вардарци успеа да го срушат отпорот на противникот. По 52-та минута, Фелипе изведе корнер од десната страна и центрираше на првата статива каде ерменетот Хамбар Джумјан беше највисок во скокот и со удар со глава го постигна единствениот погодок на средбата. Веднаш потоа, нашите играчи изведе уште еден удар од аголот. Овој пат Блажевски нафрли од противната страна, а ударот на Черан успеа да го одбрани Игески. Понешто повеќе од еден час игра Вардар, втор пат ја погоди мрежата. Дејан Блажевски по еден брз контранапад успеа да ја затресе мрежата, но голот беше поништен поради наводен офсайд. До крајот на мечот, избраниците на стратегот Гоце Седловски вешто ја држаа топката во своите нозе и се обидаа со уште неколку удари од далечина да го зголемат своето водство. Во секој случај, погодокот на Хамбар Джумјан на крајот се покажа и како повеќе од доволен за освојување на трите бода од ова тешко гостување. Повторно се враќаме во студио заедно со Маја и со Марија. Разговараме на тема ракомет, разговараме за Вардар јуниор и успесите. Заборавивме оно што го зборувавме пред малку, не споминјаме. Ајде сега за успесите. Малце да спомнеме за македонската ракометна лига. Колку мислите дека постои конкуренција? Кој ви е најголем конкурент и што мислите докаде ке дотурка Вардар јуниор? Значи, помладите од првата екипа на Вардар во македонската лига. Ајде, кој? Македонското... Капитенот? Капитенот. Капитенот. Ајде, капитенот, капитенски, оптимистички. Искрено, немаме некоја си голема конкуренција во македонската лига, зашто сме само 7 екипи во македонска лига. Тука негде со квалитет сме заедно со Металург, каде што секоја утакмица со Металург не е дерби, или они втепаат седен разлика, или ние тепаме седен разлика. Колку интересната. Да. Се тие над превари. 60 минути е борба на терен. Седниот пат да ме викнат обавезно. Обавезно. 60 минути е борба на терен. Со тоа што како што завршува првенството, имаме куп, во купот ни се придружуваат и Вардар, првата екипа.
Значи, со самото тоа се надеваме дека ќе завршиме втори. Добро, да. Вардар ќе бидат први. И... Добро, Вардар е едно семејство. Вардар и Вардар така јуниор, да, така да се едно... Годиме. Кој ќе биде, да, шампион. Важно, првото и вице шампионите се за црвено-црните, така. А пратите, ја пратите, предпоставам дека и сениорската екипа, да, предпоставам дека пратите и машки ракомет. И што мислите, какви ќе бидат тие две екипи во Лигата на шампионите до самиот крај? Јас мислам дека ќе стигнеме до финале, конечно. Не, мој Марија така скромно, убаво, гласно. Добро. Значи, планираш дека до финале? До финале. И за двете екипи? Да. Ова дека за претелевизија или сигурно веруваш во тоа? Сигурно ги пратиме. Ги пратите? Да. Најголеми конкуренти, што мислите, кои се? Тешко. Тешко. Не се знае до крај. Ќе видиме. Добро. Ајде се да ми кажете, вие, бидејќи сте релативно млади девојки кои што на ваши години сакаат повеќе да излегуваат, спремаат може би испити на факултет, нели постоело нешто што може би некој момент кога сте сакале да се откажете од ракометот и од напорните тенизи и од надпреварите и да ви дошло се преку глава? Имало ли таков момент? Не. Не постоел таков момент. Зашто во животот ако нешто се сака, за све се наоѓа време. Вие наоѓате доволно време, да, за тренинзи. Кој тип на тренинзи ви се најинтересни? Најинтересни? Да. Кога играме меѓу себе. Кога играте меѓу себе, да, на тренинг? Тренинг, да. Често Сими и Александар ви дава таков, да, тип, да, на тренинзи? Па, у неделата обавезно имаме еден тренинг кај што си играме меѓу себе. Зашто така најубаво и се уиграме. И си ги... Знаеме кој играч каде се движи, најбово иде и топка и знаеме што треба да правим. Добре, вие бидејќи сте многу добри другарки, сигурно не играте од иста екипа, предпоставувам дека. Или? Од иста. Од иста, секој така ве... А вие сами се делите или ве делат? Не, не делат. Ве делат? Ама нас не ве делат. Добро, на која позиција игра, на која позиција игра Маја? Јас играм на бековска позиција, десен, центар и лепек. Лево крило. Лево крило си, значи, да, деснак. Така? Кој надпревар нема да го заборавите никогаш? Во Украина, Карпат. Ќе се добро, вратиме повторно назад. Ама полошо. Да. Не, а по добро? А по добро? Да. Добро. Ја би сакала да го заборавам. Добро, и одма го заборавам. Ајде, исклучувате мозокот. По добро, мислам, Металург. На гостински терен им бевме и ги победивме со една разлика. Најинтересен надпревар за тоа? Најинтересен и најфатка победа со една разлика. Добро. И да ми кажете, бидејќи неколку пати спомнавте дека се дружите вака и приватно, лоша страна на Маја, која е Марија, да ми каже? Лоша карактерна особина. Ајде. Избувливост. Кога? На терен или? На терен или на тренинг. Зошто? Зошто не дава топка, зашто не влегува во игра, зашто е капитен па смее така да реагира? Поради лоша игра, најверојатно. Да? А вака можеш да ја препознаеш кога не и оди, па да приметиш дека, еве, на Маја не и оди добро, па јас можам да ја препознаем сама. Јас си приоѓам и... И даваш поддршка, предоставувам. Да. Секогаш. Истото прашање? На Марија? Да. Да го кажам сега. Па мислам дека што ја фали нека тина ето тенеса. Малта е порамно душна? Да. На терен? Да, на терен. Тоа е интересно, навистина. Зошто? Не знам, таква сум. Карактерно си таква, значи ти треба малце повеќе. А дали, например, кога ќе уочиш вака дека, еве, ти треба малце повеќе да бидеш, да имаш и не, да... Не уочува, секогаш, ама... И се обидуваш да го поправиш тоа? Пробувам, ама, ете, не знам, валјда ми е тоа... Па може би, да, може би не е мана, меѓутоа со тек на време, може би со годините понатаму и со искуството, може би ќе види и со поголеми надпревари, со позвучни имиња, уште повеќе ќе видиме дека и најетот ќе биде посилна страна, нели? Се надам. Задоволни ли сте од условите кои што Вардар ви ги нуди како клуб? Премногу сме задоволни со самото тоа што веќе 4 години сме останати во клубот. Добра. И условите ни се одлични во Вардар, не можеме да се пожалиме од нешто. Каде тренирате, во која сала? Јане Сандански. Таму сте, значи. Колку пати на ден имате тренинг?
Зависи кога како. Еднаш до два пати. Така, еднаш до два пати, да. Са бајле теретана. Секој. Во неделата три пати имаме теретана од са бајле, со Марија. Така. И секој ден тренинг од поручак. Не ви е напорно, ми рековте? Не. Навикнати сме веќе. А со останатите девојки се дружите плюс? Имате онака да, баш тим? Постои ли таква тимска атмосфера? Да, да, приватно и се собираме и се искачаме. После победа, што обично правите? Како прославувате? Кафана. Кафана. Така. Сите заедно расположени. Со се тренери, сите. У, одлично е тоа дека, така се дружите. Одма се подига онака и спортскиот дух да. Плюс. Да. Девојки, се надевам дека ќе се видиме повторно, значи да ме викнете на следното дерби. Ей, мужикаме, да готово, тоа ќе се договориме позади камерите. Ви посакувам многу успех понатаму и Вардар јуниор да го гледаме негде и во оние големи лиги или челиндж купот следната година, се надевам. Фала ви да. Многу и на поканата. Да, се гледаме повторно. Тоа беше се за денешното издание на Вардар ТВ. Се гледаме повторно следната недела во 11 часот. Поздрав! Чао.